Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. После две години локална власт на ДПМНЕ во над 40 општини, градоначалниците на оваа партија имаат нула резултати. Ниту еден од ветените проекти во изборните програми на градоначалниците од ДПМНЕ не се остварени. До сега наведовме 10 примери, големи општини ширум цела држава, кои под капата на ДПМНЕ стагнираат наместо да се развиваат. Катастрофално лоши резултати во работата во првите две години граѓаните гледаат и во Газибава. ДПМНЕ и Стевковски ги изневерија граѓаните. Едно зборуваа пред локални избори, а сега нема ништо од тоа. Една голема нула. Ги нема ветените четири нови градинки наведени во изборната програма, нема ниту четири нови спортски центри во Газибава. Нема нови улици, ги нема ниту ветените нови две клучки на булевар Александар Македонски. Но затоа во Газибава има нечистотија, ѓубре и диви депонии. Згора на се, ДПМНЕ и Стевковски ги задолжија граѓаните на Газибава со нови 5 милиони евра. Половина од мандатот помина, а истата матрица на ДПМНЕ ја гледаат граѓаните. Неработа, нови долгови и безброј неисполнети ветувања. ДПМНЕ ги изневери граѓаните и не ја оправда довербата дадена на локалните избори. ДПМНЕ ја има најнеспособната локална власт. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.